Настанот е планинарско-велосипедски, така да ќе има пешадија, ќе има и велосипедисти. Почнува од 10 часот, па сѐ до 14 е приемот на учесниците во село Смолари, кај ресторанот Атлантис. Од таму се прават групи, кој ќе оди пеш, кој ќе оди со велосипед, ќе има наши водичи и се тргнува до планинарскиот дом Шарена чешма. Тоа е за сабота, таму се ноќева, утре дента се тргнува од сабајле, пак исто, кој пеш, кој со велосипед до врвот Тумба. Смолари до домот е 10 километра, околу 10, а потоа до врвот има, другиот ден до врвот има околу 6 до 8. 5 километра искачување и другите 3, 4, 5 право. Очекуваме една бројка од 150 луѓе да имаме. Претежно ќе бидат тоа млади луѓе на возраст од 18 години, па тука некаде до 25-6 години, млади луѓе. Ќе има и постари, повозрасни луѓе, да кажеме, ама поголемиот дел од луѓето се помладата категорија. Претежно се од Струмица, што на нас доста не радува, пошто тоа не беше така низ годините. Значи, претходните години кога организиравме, поголемиот дел од гостите ни беа од другите градови на Македонија, значи велосипедски клубови, не знам, од Радовиш, од Штип, од Велес, од Гевгелија, некои планинари од другите градови, па малку беа од Струмица, претежно ние велосипедистите, ама сега ситуацијата е подруга. Значи, промоцијата што ние ја правиме на планинскиот велосипедизам, но и на дружбата за пешачење, значи, вроди плод, така да веќе една доста задоволителна бројка ќе ни се приклучи од Струмица, што е една од нашите цели. Значи, што повеќе помлади луѓе да ни се приклучат и да го збогатиме настанот, да го расшириме помеѓу младите, тоа се едни здрави навики, да кажеме, кои што сакаме ние да ги промовираме.